Почитувани, сега саме во третиот пакет мерки со кој сакаме целосно се посветиме на ревитализација на македонскиот јазик и ги презентира мерките за квантативна и квалитативна продукција во издаваштвото. Прво, планираме да донесеме нов закон за издавачка дејност или да го предложиме сегашното владеачко мнозинство. Ова потреба се наметнува поради тоа што последниот целосен закон со кој се регулира оваа дејност се донесен во 1993 година, а од тогаш па се до денешно време се извршени само некои парцијални дополнувања. Моментално, издавачката дејност е регулирана со еден закон кој ја опфаќа сите дејности во културата. Тоа е закон за култура од 2003 година, кој во пракса не покажа дека има позитивно влијание врз развојот на издавачката дејност. Со оглед на тоа што издавачката дејност во овој подолг временски период забележително стагнира, во својот развој се појавува потребата за попрецизно дефинирање на сите новонастанати состојби во издавачката дејност, вклучувајќи го и електронското издавачство. Второ, со проектот наречен Центар за книга на Македонија би се спроведувале сите стратегии за развој на културата и издавачството во Македонија и тоа во насока на поттикнување на создавањето, но и пласирањето на книгите во државата и надвор од неа. Центарот за книга на Македонија може да се основа како посебна национална установа која би ги спроведувала следниве насоки: да располага со сите информации поврзани со книгата, но и со издавачството во државата, да афирмира книгата и читателската култура во Република Македонија, да се грижи за запазување на меѓународните издавачки стандарди, нешто што ужасно фали во Република Македонија, да се грижи за стручно оспособување на стручен кадар во областта на издавачството и неговиот развој, да ги организира, спроведува и координира откупите на публикации наменети за библиотеките, организира и координира разни видови на истражување и обуки во соодветната област. Третата мерка – формирање на комисија за промоција на македонската книжевност во светот, ќе придонесе во промоцијата на македонската книжевност во светот. Во рамките на ова тело би се создавала и осмислена стратегија за превод и издавање на делата на македонските автори, кои би се објавувале на светски и други јазици по соодветни издавачки стандарди за меѓународно представување. Создавањето на вакво тело би било особено важно во насока на подготовки и реализирање на представување на македонската книжевност во светски рамки, нешто што сега се прави паушално и недоволно. Четвртата мерка, фонд за поддршка на изработка на научни дела посветени на македонскиот јазик од сите области ќе потикне помрднување на македонистиката, која стои во место во однос на сите капитални проекти. Фондот ќе поддржи истражувачката активност на планот на историјата и на диалектологијата, но ќе се погрижи и за издавање или завршување со изработка на фамозниот речник на македонскиот јазик и ќе се обезбеди финансиски средства за изготвување на подновен правопис и прва академска граматика на македонскиот јазик. Сериозна држава со сериозно што го сериозно го негова македонски јазик не може да дозволи да ги нема овие работи. И би завршил со петата мерка, задолжително лекторирање и коригирање на текстовите што се издаваат на македонски јазик во секаква форма, печатен, електронски и други форми, која говори само по себе и само за себе, а јас би додал дека в печатокот, дека сепак никој не води сметка за чистиот литературен македонски јазик, ниту во службената, ниту во јавната комуникација. Почитувани, со промоцијата на третиот пакет мерки од циклусот «Македонскиот јазик е нашата татковина», СДСМ го закружува проектот. Трите групи на мерки ќе ги предложиме до владата, од која очекуваме позитивен одговор, така и најавија во нивните реакции. Обврска на сите македонци, но и на сите политички фактори да го зачуваме и унапредиме нашиот македонски јазик. Затоа СДСМ со конкретни мерки сака да помогне во оваа борба за зачување нешто што треба да ни биде свето на сите нас. Благодарам за повеќето прашање.